Во последнава недела дена актуелна тема е воведување ново работно време од 7 до 15 часот. Граѓаните креираја онлайн петиција за воведување на работното време. Петицијата е адресирана до владата на Република Македонија и до релевантните министерства и институции. И во неа граѓаните аргументираат зошто е потребно повторно да се врати старото работно време. Потребно е воведување на работното време од 7 до 15 часот затоа што тоа значи поголема посветеност на работата, бидејќи човековото тело и човековиот ум се поефикасни во утринските часови. Исто така тоа значи поголема заштеда на електрична енергија во лето за ладење, а во зима за грејење, но и поголема посветеност на семејството, а посебно со цел поголема улога и одговорност во правилното воспитување на собствените деца. Со воведување на работното време од 7 до 15 часот ќе има повеќе време за факултативни активности и хоби што ќе овозможат подобрување на општата здравствена состојба на вработените, како и паметното организирано време во текот на денот, нагласуваат граѓаните во петицијата. Додека пак податоците од анкетата што ја направил синдикатот на УПОС за потребата одменување на работното време, како што велат од синдикатот, покажуваат дека за над 75% од испитаниците кои биле офатени со анкетата, новото работно време е контрапродуктивно и поради тоа бара негово менување. Тоа што највеќе се зборува околу оваа проблематика што ги засега граѓаните е дека пристојното работно време им помага на работниците да постигнат подобра рамнотежа меѓу работата и приватниот живот, а исто така со пристојно работно време истовремено се унапредува конкурентноста на претпријатијата. Бројот на работните часови е еден од најважните фактори во одредувањето дали нечија работа е компатибилна со семејните одговорности и погенерално со животот надвор од работата. Инаку прашањето за враќање на старото работно време во јавноста не се актуализира за прв пат. Предходно и од Синдикатот на работниците од управата, правосудните органи и Сдруженије на граѓаните на Република Македонија истакнаа дека повторно ја реактивираат иницијативата за промена на работното време, која предходно била расправана од страна на работната група, формирана од Економско-социјалниот совет на Република Македонија и за која се согласиле представници на ресорните министерства, синдикатите и работодавачите.